Почитувани добар ден. Терминот после првиот дневник на регионалната телевизија О2 во понеделник е резервиран за теми поврзани со образованието. Во оваа емисија дознаете повеќе околу воведувањето на практичната настава и важноста од токму од оваа настава кај учениците кои што посетуваат настава во електромашинскиот училишен центар, од побарувачката на пазарот на трудот, нови образовни профили, но и на сите оние соработки кои што ги остварува во училиште и проекти кои што ги спроведува, а се во насока на подобрување на образование кој учениците. За таа цел разговараме со мојот соговорник, директорот на училиштето Јане Цанаски. Добар ден и добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Споменавме интересни теми на кои што ќе разговараме, меѓутоа еве на самиот почеток да се осврнеме на важноста од посетувањето на практична настава кај учениците кои што учат во вашето училиште. Така, јас ке тргнам од нашата мисија и визија која имаме во училиштето. Еве веќе 50 години или половина век постоиме како училиште, како воспитно-образовна институција во нашата општина. Развојниот пат почнува далечната 66-та година, значи 60-тите години на минатиот век, и токму поради таа стопанска ориентација на нашата општина произлезе и потребата од формирање и развој на еден ваков центар. Ставаме фокус на практичната настава сите овие години наназад, а така и оваа година. Ке бидам конкретен, ја интензивиравме соработката со нашите социјални партнери во градот, еве првенствено со нашиот долгогодишен партнер ЛТХ Леарница. Таа соработка ја интензивираме веќе 5 месеци наназад. Крајот на минатата година се договоривме за представување пред учениците на активностите и капацитетите на овој наш партнер. Тоа го направивме во нашите простории, но и во просториите на на партнер компанијата. Беа вклучени сите ученици од прва до четврта година од електротехничката и машинската струка, бидејќи овие образовни профили се најсоодветни за задоволување на потребите на овој наш партнер. И не само тоа, во рамките на оваа соработка, изминатата година добивме како донација една нумерички управувана глодалка од страна на нашиот партнер. Истата машина веќе е поставена во нашите кабинети во кои реализираме практична настава со учениците од машинска струка. Во тек се и обуки на наставниот кадар кој ќе обслужува таа машина и во сето тоа ми помагаат работените од ЛТХ Леарница. Интензивна е соработката и во насока на помош на учениците кои реализираат практична настава и нивна мотивација со цел своето место после завршување на средното образование, своето вработување го најде токму во овие простории, па во таа насока има стимулативни мерки, помагаат во делот на изработка на проектните задачи кои се дел од државната матура. Тука веќе ја утврдуваме она методологија на организација на самиот тој проект. Планот е дел од вработените во ЛТХ Леарница, оние стручни лица да учествуваат и со своји оценки во изработката на тие практични трудови на учениците. Исто така разговараме и за дополнителни, некои материјални помагања, некој надоместок финансиски за оние најдобри ученици кои ќе покажат најдобри резултати во текот на практичната настава во овој, кај овој наш партнер. И не само ЛТХ Леарница, тука ќе ја спомнам и соработката со останатите инвеститори во градот, пред се со Костал Македонија. И со нив имавме една добра презентација на нивните активности пред учениците од завршните класови минатата година, но еве од оваа година планираме да бидат опфатени и учениците од сите останати години од електротехничката и машинската струка, повторно ќе повторам, бидејќи овие образовни профили се соодветни за нивното производство. Секако тука се и многу сервиси автомобилски за покривање на потребите од машинска струка, сервиси од електротехничката струка со кои инцидентно во текот на годината посетуваме со ученици од завршните класови трета година. Соработката со козметичките салони во градот во рамките на струката лични услуги и образовниот профил козметичар техничар. Така што со еден збор ставивме фокус оваа година на подобрување на оваа соработка, фокус на резултатите од учениците и нивните можности за вработување. Така.
Каков интересот кај учениците да посетуваат ваква практична настава? Направивме на добра презентација на сите наши активности пред новите средношколци во основните училишта и еве преку вас медиумите да ја запознаеме јавноста, родителите и нашите идни ученици. Секако тука и ова интензивна соработка која негуваме со нашите социјални партнери, компаниите во градот, и тоа дава плод, дава резултат. Имаме еден добар процент на ново запишани ученици од онаа вкупна бројка која ја има во градот, што радува за нас како центар и со што им помагаме на овие наши ученици во изборот за нивните понатамошни ангажмани. Во овој дел ќе го спомнам и ќе спомнам работата на кариерниот центар, кој, еве, 3 години веќе постои во нашиот центар. Во рамките на тој кариерен центар, чија цел е, како што кажав, да ги откриеме тие интереси и афинитети на учениците и да ги подготвиме со некои вештини кои ќе им помогнат во нивните апликации за идните вработувања. Тој кариерен центар се состои во нашиот центар од една просторија која е опремена со мебел, донирана страна на USAID, а подпомогнати од локалната самоуправа на Охрид. Наместени се масички, столчиња, соодветен намештај, сликички, стручна литература и она што е уште поважно, направен еден тим на кариерни советници од нашите вработени, тука се вклучени психологот на училиштето и уште 5 наставници од сите активи. Веќе се сертифицирани, има сертификати за кариерни советници. Сите тие обуки беа покриени од USAID и Министерството за образование и наука. Така што ќе имаме доста активности во тој дел, веќе подготвени акциски план на овој кариерен центар, кој е помина на наставнички совет на центарот и дел од годишната програма за работа на училиштето. Очекувам да им помогнеме во изработката на оние кратки биографии, CV-а, па вештини за комуникација. Ке ги вклучиме родителите, токму овие наши социјални партнери со дополнителни информации. Се со цел, како што кажав, да ги откриеме тие нивни интереси, афинитети и секој да си го најде местото во општеството после завршување на средно образование. Така, споменавме соработка со многу фирми и практична настава кај учениците. Имаме ли некој си процент или некоја бројка да речеме колку од оние кои што веќе го завршиле образованието во вашиот училишен центар си го нашле своето да речеме работно место токму во дел од овие фирми кои што ги спомена? Така. Токму стопанството и тие производни капацитети во градот имаат големо влијание и на тој процент кој после завршување на средното образование ќе продолжи да работи во нивните капацитети или да го продолжи своето студирање во високото образование. Процентот на оние кои продолжуваат со работа после завршување на средното образование е во нагорна линија. Предпоставувам се должи на новите инвестиции во градот и можноста за вработување на младите кадри. Беше многу голем тој процент на оние ученици кои продолжуваа на високо образование во неможност да се најдат соодветно вработување, меѓутоа сега се подобруваат и во тој правец овие моменти и оние проекти кои ги презема Министерството за образование и наука и фокусот кој го става на стручното образование. Еве, во прилог на ова ќе ги споменам и најавените реформи во стручното образование. Има еден проект наречен дуално стручно образование, чија промоција беше деновиве. Целта е да се направи измена во наставните планови програми, се со цел да се зголеми оној процент на практична настава, која ќе реализираат учениците во текот на нивното образование во средните училишта. 30% како што е најавено да биде теоретски дел, а останатите 70% да бидат практична настава и најголемиот дел од тие часови да се реализираат во нашите партнери, компании, каде ќе можат после завршување на образованието да си го продолжат и да се најдат своје вработување. Така. А каква е побарувачката на пазарот на трудот токму од овие профили кои што вашето училиште ги нуди? Еве споменавме дека на овој начин не само што им олеснуваме на учениците така да се
да посетуваат практична настава и да се здобијат со знања, туку и на фирмите да можат едноставно полесно да се одберат така лица кои што ќе ги вработат така, во нивните компании. Каква е побарувачката на пазарот на трудот од овие профили? Така, интересот е обостран. Фирмите многу добиваат во оној дел на работно воведување. Тие така трошат со месеци и финансиски, и материјални ресурси во тој дел, а со една добра соработка, ете, тој дел ќе го замениме ние како средни училишта во кои ќе ги подготвиме тие идни кадри за како вработени за нивните институции. Имаме среќа како центар со овие струки и профили, што и тие нови инвестиции се од областа на преце автомобилската индустрија, за кои се бараат кадри од електротехничката и машинската струка. Интересни се сите профили кои ги имаме во нашиот центар, тоа се и енергетичарите, и електроничарите, а особено компјутерска техника и автоматика, кој не е застапен со две паралелки, би рекол со одлични и многу добри ученици. Тука се и образовните профили од машинската струка, се работи за машински техничари, техничари за компјутерско управување и секако оној профил кој е врзан со автомобилската индустрија, тоа се автотехничари, мехатроничари. Сите овие ученици се вклучени во оној практичен дел кој го реализираме заедно со нашите партнери и дава надеж дека еден добар дел од овие ученици, ете во наредниот период, ќе бидат работно ангажирани во овие наши партнери. Се разбира тука и она можност за отворање на собствен бизнес. Токму кариерниот центар кој го споменав, ќе помогне многу во таа насока. Еден дел од нашите завршени техничари во било која струка да може да си го најде среќата и во собствен бизнес. Така. Споменавме дека токму образовните профили кои што ги нуди вашето училиште во моментов може би се најбарани на пазарот на трудот. Каков интересот кај учениците по завршувањето на основното да го продолжат своето образование во вашето училиште? Од година во година, да речеме, расне ли тој интерес? Така. Тој интерес е во нагорна линија, како што кажав, и тука мора сите да поработиме на таа професионална ориентација на учениците, посебно кај оние девет оделенци, како наши идни ученици во нашиот центар, идни средношколци. Мора поактивно да се вклучиме и родителите, и наставниците, и социјалните партнери, односно локалните фирми, еве преку едни вакви добри презентации, како што ги напоменав. Ние како училиште, оние последни месеци во текот на наставната година ги користиме за презентација на нашите програми пред учениците. Во разговори, дискусии со нив, се трудиме да ги откриеме тие нивни афинитети и интереси со цел да направат вистински избор за понатаму. И му кажуваме дека можностите за вработување веќе се големи и реални, ке имаат можност после завршување на средното образование да си најдат и вработувања со солидни примања. Мислам дека со еден ваков пристап на сите субјекти кои имаат влијание на воспитно-образовниот процес, ке има и резултат во тој правец. Така. На само еве околу месец дена од почетокот на учебната година, колку како училишта подготвени ја дочекавте учебната година и каква е бројката, еве споменавме дека расне интересот, каква е конкретно за оваа година бројката на запишани ученици? Така. Традиционално летниот период го користиме за подготовки, како би подготвено ја дочекаме таа нова учебна година, така и ова година, летниот период, направивме доста зафати во подобрување на образовната инфраструктура во самиот центар. Константно, во континуитет, го уредуваме училишниот двор, тој е веќе партерно уреден, поставени се нови училишни клупи. Во самата зграда на училиштето направивме санирање на ѕидовите, походниците и во училниците. Секако тука ни помогна и локалната самоуправа, а искористивме и дел од оние наши мали средства, кои собствени средства кои ги имаме од делот на вонредни испити и вонредни ученици во нашиот центар. Тука е и подготовката на она просторија за практична настава во машинската струка, каде што е сместено на машина, донација од нашиот партнер ЛТХ Лјарница.
Тоа е во делот на образовната инфраструктура. Правиме доста и во делот на подобрување на компетенциите на наставниот кадар. Добро училиште не може да биде и без тој добар наставен кадар. Па секоја година ги организираме обука, организираме обуки во насока на подобрување на професионалните компетенции. Еве ке спомнам неколку, имавме обуки за асертивна комуникација, обуки за самоевалуација на училиштето, обуки за активна настава, лидерски вештини, подобрување на она комуникација во односот ученик, наставник, наставник, наставник и така натаму. И сето тоа веќе дава резултат. Вложуваме многу во делот на следење и вреднување на нашата работа. Нели постојат неколку начини за следење и контрола на нашата работа. Оној дел кој е врзан со самоевалуацијата, внатрешното вреднување, тоа успешно го работиме со нашите вработени. Формирани се тимови по подрачја, онака како што налага годишната програма и правилникот за работа во училиштето, врзан со начинот на организирање на годишната програма. Како резултат на сите овие вложувања на наставниот кадар и останатите вработени во центарот, задоволен сум од оној тренд на ново запишани ученици, имајќи ги во предвид сите околности во нашата локална заедница. Еве ќе кажам, една третина од ново запишаните средношколци во градот се запишаа токму во нашето училиште. Интересот е голем, особено за овие профили кои ги споменав од електротехничката струка, машинската струка, но константно имаме интереси за сообраќајната струка и личните услуги, каде имаме по една паралелка, односно еден образовен профил, во сообраќајна струка техничар за патен сообраќај, а лични услуги козметички техничар. Така. Тоа значи дека машинската и електротехничката струка имаат најмногу запишано нови ученици. Интересот за кој е од струките, да речеме, е најголем. Оваа година, во првиот уписен рок, веќе формиравме паралелка во сообраќајната струка, така што овие 2 до 3 години сообраќајната струка и личните услуги, ќе ги споменам, имаме најголем интерес. Тука се и образовните профили од електротехничката струка, особено профилот електротехничар за компјутерска техника и автоматика, каде се две паралелки во кои се запишуваат ученици со одличен и многу добар успех, но и профилите во машинска струка, техничар за компјутерско управување и машински техничар. Имаме проблем со 1 до 2 профили во електротехничката и машинската струка, но реков, генерациите за жал се мали последниве години на ниво на општина. Процентуално може да бидеме задоволни, но секако ќе се трудиме во идина тој број на нови средношколци да биде уште поголем. Така, споменавме соработка со повеќе стопански субјекти. Меѓутоа, како училиште, како образовен центар, имате соработка и со други образовни институции. Реализирате бројни проекти, еве дел, да речеме, од оние соработки кои што изминативе години ги имате остварено. Така, тоа е делот на вонаставни активности и на вистина изминатиот период направивме многу во тој дел. Реализиравме доста проекти, би рекол меѓународни проекти, проекти во кои нашите најдобри ученици има можност да бидат вклучени, да се запознаат со нови искуства, со нови места, со нови традиции. Ке го спомнам Балкан Јуниор, еден меѓународен проект, во кој проект учествуваме 3 години, се работи за едно меѓународно надпреварување во кое се вклучени 8 балкански држави. Секоја држава партиципира со едно стручно училиште. Тоа беше и целта на овој проект, да се направи мрежа од стручни училишта со слични струки. Еве, ние имаме таа чест како училиште да го представуваме и Охрид, но и Република Македонија. Првата година домаќини беа Никшич, нашите партнери од Никшич, Црна Гора. Втората година домаќини беа нашите партнери во Валјево, Србија. А последнава година, минатата учебна година, домаќини беа нашите партнери од Тешањ, Република Босна и Херцеговина. Покрај овие три држави, нашето училиште, вклучени се и нашите партнери од Велење, Словенија,
училиштето од Лабин, Хрватска, Констанца, Романија и партнер училиштето од Истанбул, Република Турција. Една убава можност ние возрастните, професорите, наставниците да си размениме искуства, да си избогатиме нашите знаења. Учениците учествуваат во оној непреварувачки дел со изработка на труд од областта на мехатрониката, електротехниката и машинството. Би рекол една добивка која ја имаат сите чинители, сите вклучени во овој проект, вклучително и образовните системи на самите земји, учеснички во овој проект. Самиот проект или самиот надпревар се состои од два дела, теоретски и практичен. Теоретскиот покрива прашања од повеќе предмети од теоретскиот дел во оние струки кои ги споменав. Практичниот дел се состои од изработка на еден труд, кој како нагледно средство не останува во наследство и може да го презентираме пред идни проекти. А има и еден забавен дел. Мотото на овој проект е Патиштата на пријателството, па токму тој дел помага во збогатување на таа соработка и тие развивања, тие пријателства со учесниците во овој проект. Имаме можност да запознаеме дел од културно-историското наследство на земјата, учесник. Учениците се сместени кај ученици, па и на тој начин учат многу за оние традиции во земјата, учесник. Во секој случај, еден одличен проект со кој, ете, на некој начин ги мотивираме оние најдобрите во нашиот центар да постигнуваат што подобри резултати. Тука и нашата соработка со партнер училишта. Веќе неколку години имаме успешни соработки со партнер училишта во Измир и во Истанбул од Република Турција. Во рамките на овие пријателства направивме посети обострани, наша посета со наставници и ученици во Измир и во Турција. И секако ги пречекавме нашите пријатели во Охрид. Едни убави дружења од кои, реков, научивме многу и за самата струка, разменивме искуства и во делот секако на запознавање со самиот град и државата со која сме партнери. Каков е интересот на учениците? Сакаа да бидат дел од овие проекти? Интересот е многу голем. Ние имаме дефинирано однапред критериуми по кои на интерен оглас ги избираме сите оние учесници во тие проекти. Интересот е огромен, како што кажав, се работи за одлични проекти. Учениците имаат можност да запознаат интересни дестинации, светски. Реков, со јасно кажување, со транспарентно кажување на условите, немаме проблем во селекцијата. Тие што учат, тие што се најдобри и во поведение, и во успех, имаат можност да бидат вклучени во ваквите проекти. Така. А што е предвидено за оваа година во однос на овие соработки проекти? Секоја година правиме анализа на сработеното и избираме приоритети за наредната или тековната година. И оваа година во фокусот на тие приоритети и во годишната програма е ставена подобрување на успехот на нашите ученици, особено практичниот дел, ова што досега го дискутиравме, и подобрување на поведението на учениците. Минатата година беше доста голем бројот на ученици со оправдано изостанување, така што оваа година ќе се фокусираме токму на тој дел и една поголема контрола на издавањето на оние медицински белешки. Ете, така, во тој дел ние веќе како наставнички совет на центарот усвоивме еден интерен правилник за регулирање на изостаноците на учениците и една поголема контрола, како што кажав, на оние медицински установи кои ги издаваат тие медицински белешки. Тоа ќе биде со една зачестена комуникација на ниво на класен раководител, педагошка служба на училиштето, па и директорот на училиштето ќе бидам вклучен почесто во тие таму која има потреба, се со цел да ги да го подобриме поведението на нашите ученици. Тука многу помага и
она законска должност која имаме како училиште, советувањето на родители, се однесува на родители на ученици кои покажуваат слаби резултати и лошо поведение во центарот. Тоа се ученици со 3 и повеќе слаби оцени, со направени 10 и повеќе неоправдани изостаноци, со направени 100 и повеќе оправдани изостаноци. Утврдено е во законот на кој начин да тече таа комуникација, така што и тука посветуваме многу внимание, вклучена е стручната служба, класните раководители. Дава резултат, но ете, секоја година избираме момент каде што ќе се фокусираме повеќе. Ова година се токму тие оправдани изостанувања. Дали тоа може би значи дека, да речеме, генерацијава од година на година, малце во однос на тоа воспитување или посетување на настава, се разликуваат? Некако се чини како да е години на нас, да речеме, пред многу повеќе години, повеќе бевме фокусирани, да речеме, на образованието, на дисциплината, да се седи на часовите, да се слуша, да се... Така. Би рекол, во овој динамичен свет, ние возрастите треба да вложиме малку повеќе труд, нели со прибената на сите оние средства за информатичка, од информатичка технологија, децата се многу информирани. Така што нашата улога во насока на подобрување и на успехот, и на поведението на самите ученици, ке треба да биде многу поголема, ке треба да покажеме поголемо внимание и во процесот на воспитување, но и во процесот на образување, наследење и вреднување на резултатите, една поголема контрола, како што кажав, на тоа нивно однесување во центарот. Ние преземаме мерки во тој правец покрај овие проекти кои ги спомнав и самите како училиште, преку дежурствата на вработените за време на големите одмори, па и останатиот период, преку добрата соработка со Министерството за внатрешни работи и останатите институции во локалната заедница, со една интензивна соработка која треба да ја негуваме, мислам дека ќе има резултат и ќе придонесеме за подигање на квалитетот на воспитно-образовниот процес. Така. Споменавме сите оние новини, да речеме, кои што ги има за оваа година. Споменавме она соработка која што веќе остварувате, нели, со фирмите, практичната настава. Дали има нешто во однос на образовните програми, наставните програми, некои нови измени за оваа година? Така, како за да бидеме добро училиште, треба да има и соодветни и добри наставни планови и програми. Тука сме лимитирани и немаме можност да правиме големи интервенции во тој дел, бидејќи наставните планови и програми се работа на нашите надлежни институции, односно Министерството за образование и наука. Но нашите забелешки и сугестии навремено ги процесуираме до нашите надлежни институции. Веќе работиме по реформирани програми, десетина години наназад, но не е доволно. Токму тој процент на практична настава, кој што треба да го негуваме овој нареден период и да го зголемиме, е проблем во овие постоечки наставни програми. Се преземаат активности, како што споменав, веќе и Министерството за образование и наука најави некои такви реформи, уште предходната година. Во план е, особено кај стручните училишта, да се зголеми тој процент на практична настава, да биде 30% теоретски дел, 70% практичен дел, она што е искуство и во другите развиени европски држави. Ние како наставен кадар, како колектив, даваме подршка на сите тие иницијативи, впрочем и самите предложивме такви мерки за зголемување на тие часови за практична настава, се со цел младите да стекнат конкретни знаења, конкретни вештини, конкретни компетенции кои ќе им помогнат во нивното вработување после завршување на средното образование. Така. Ви благодарам за гостувањето, за одвоеното време и да ги пренесиме овие информации до нашите гледачи. Се надевам дека на овој начин можеби ќе привлечеме и дел од оние основци, нели, да продолжат
своето образование да го посетуваат токму во вашето училиште, меѓутоа и да ги потикнеме оние стопански субјекти да се отворат за соработка, нели, токму со вас, затоа што, нели, како што споменавме ни самиот разговор, бенефитот е обостран. Така е. Ви благодарам уште еднаш на поканата. Се надевам дека ќе имаме уште многу вакви средби, се со цел да ја подигнеме таа свест кај нашата заедница и идните средношколци своето место еве го најдат во стручните училишта, конкретно и во нашиот електромашински училишен центар, во некоја од оние струки кои ги имаме во моментот. Верувам дека во иднина ќе се отворат и нови струки и образовни профили, онака како што ќе налагаат потребите на локалната заедница. Така, благодарам уште еднаш. Почитувани, ви останете со програмата на О2 телевизија и следете неповторно следниот понеделник со нова тема од областта на образованието.